Битолското джепани и неговото значење беше тема на дискусија на 47-та седница на Советот на Општина Битола. Советниците од опозицијата поднесоа иницијатива за дополнување на програмата за одбележување на позначајни историски и културни настани, со која побараат да се одржи трибина на која ќе се дискутира за овој објект кој е прогласен за културно наследство. Во Битола, во поранешната касарна, имаме споменик на културата од прва категорија. За жал, битолското джепане или барутаната, изградена пред 140 години, се распаѓа и никој не се грижи за неа. Еден објект кој представува врвно архитектонско остварување на смилевските мајстори, изграден во форма на крст, наместо место за културни настани и туристичка атракција, представува само плен за ситните крадци кои земаат се што може да земат од него. Затоа ќе побараме во програмата да се предвиди организирање на една трибина со која ќе се зборува за значењето на битолското джепане. Советниците од владеачката коалиција ја прифатија оваа иницијатива и во текот на оваа година ќе се одржи трибина од ваков вид на која ќе дискутираат стручни лица. Прифативме иницијатива од страна на опозицијата за одржување на трибина во текот на оваа година, ми се чини во април месец беше, на која од страна на стручни кадри, на стручни лица, ќе се објаснат историските аспекти, аспектите од страна на заштита на културното наследство, надлежностите, процедурите кои се во тек од страна на институциите и така натаму, и така натаму, и сето тоа ќе биде поблиску за јавноста. Иако не сум сосема сигурен за местото на ова трибина во програмата која што одбележува конкретни датуми и настани, сепак ја прифативме со целете да се отвори на дебата и граѓаните поблиску да се запознаат со значењето на тој објект. Во тек е правна постапка со која собственоста на битолското джепане ќе биде пренесена од Министерството за култура на музеот во Битола, пошто ќе се преземаат понатамошни чекори за конзервација и реставрација на овој објект.